соседо! Добар ден, добар ден. Добар ден, бре, соседо. Кај си тргнал вака сега? Е, како каде? Па на пазар сум тргнал. Ја. Нели денеска е пазарен ден? Арно што си тргнал. Ама, нели мислиш оти малку си одоцнил? Пазарот веќе се растура. А, бре, соседо, слушна ли петлине кога кукурикнаа сабајле, тогаш оди на пазар, а не сега што праиш? Така е. Така и јас и велам на она моена. Бре, ај пушти ме да одам на пазар, ќе ми се растури пазарот. А, чекај уште ова. Бре, ај пушти ме да одам. Чекај уште ова. Бре, ај ќе ми се растури пазарот. Чекај уште ова. Ај, и како што си тргнал, знаеш кога ќе стасаш? Кога ќе стасаш? Кога ќе се растури пазарот, ништо кога ќе нема. А лели, викаш, веќе е готово, а се растура пазарот. Ајде, ајде, доста муабет, ајде, ајде, оди. Па тој муабет. Јас абе, оди, на моја не велам да тргнам на пазар, та, чекај уште ова да Господа, виж, абре, тргај, оди. Да одам? Оди, ќе се растури ептен пазар. Е, ајде, ајде, со здравје, ајде да одам. Ај, со здравје. Да поитам малку, ајде. Е, соседо. Еј. Ај, со здравје. Со здравје, со здравје. Добар ден, добри луѓе. Добар ден. Дал ти Бог добро, човече. Ќе купиш од икониве? Не. Не ми се требни икони. Еве, и свеќи ако ти требаат. Не, не ми требаат ни свеќи, што ќе ми се. На пазар сум пошол. Ама се растурил. Галиба доцна е. Е, за доцна, доцна е. Се растури пазарот. Ама сепак не ќе е лошо ти ако купиш од икониве. Е, тарај, зошто да купувам, што вајде ќе имам од нив? Добре, види го. Земи си свеќи, имам бели, жолти, борина, канделце. Ама, добро. Леле, леле, чекај, јас да ти кажам вака, кога те слушам како збориш, не ми се верува оти ништо не знаеш. Како бре, какво вајде можеш да имаш од иконите? И што вајде? Од икони можеш да имаш само големо вајде. Ќе си ги ставиш во еден ќош во куќата и ќе им палиш кандило секој ден, за да им свети, да имаат виделина, за да можат да вардат. Е, така. Аха. И што, после, што вајде ќе биде тоа? Па како што вајде? Ќе ти ја вардат куќата. Од што да ми ја вардат? Од арами и од разни лошоти. Абе, не ми се верува оваа работа. Е, вистина ли е, човече, ова што ми го кажува? Вистина е, а како не е вистина? И па тоа, слушај, јас досега не сум го знаел ова. Но онега не му верувам многу, ама тебе ти верувам. А ако велиш дека е така, да земам јас некоја икона. Ќе земеш, а? А? Колку ќе земеш? Ај, дај ми една. Не, две ќе си земиш. Е, оти две, бе? Е, па ако едната заспие, другата да е будна и да ти ја варди куќата. И секој ден ќе им палиш канделце. Е, сега, канделце, свеќи, не бива да палам. Чекај се. За да имаат виделина. Чекај, бре, чекај да продавам јас од моиве икони. Која сакаш, бре, да ти ја продавам? Ајде, кажи од овие. Полека, бе, човече. Па не, уште малку ќе ме натепаш. Ајде, знаеш, ќе си купам од друг иконџија. Ако ќе купуваш или не? Ќе купам, е, дај, да, две речи. Е, дај ми ова и ова. Значи, сакаш Света Богородица и Свети Никола. Ајде, на. Аха. Еве. Чекај, прво дај парите. Колку, колку? 5 гроши ќе дајш. 5 гроши? А, така. И до ова ми се на крупно 5 гроши. Земи си. А, но, на ти ги сега иконите и стај си ги. Знам, знам, сполајте. Да знаеш шо арно си си направил што си купи од икони, бе. Ајде да видам, ајде. Ајде, сега земи си свеќи и канделци. Абе, канделце, многу ќе ми вати скапо. Ќе ти дадам и фитилче без пари. А фитилче без пари? Без пари. Е, па тогаш ќе земам колку свеќи и кандилци? 5 гроши. 5 гроши. Ама фитилчето без пари. Без пари. Е, што, нели е така? Еве ти и тебе 5 гроши. Земи ги, пријателе, грошеите. Аха. Е, така. Аха. Со здравје нека ти. И да му ставиш зејтин дома. Дај го фитилчето. Зејтинче убо ќе му ставиш. Аха, аха. Разбра? Разбрав, како не сум разбрал. Згора ќе го ставиш фитилчето. Знам де, знам што е така да им свети, да им свети на иконите за да може убо да ти вардат. А, така. Колку сакаш? Еми, колку ти дадов 5 гроши, сега ти знаеш колку треба да ми даеш. Е, вака. Така? Три. Добро, нека се сега за сега три и кандилцето. Е, фала ви многу, пријатели. И ај со здравје. Ај со здравје. Ај со здравје, пријателе. Абе, овој ми изгледа недоветен многу. Е, тоа не знам. Ама дека си е прост, бе, брате, прост си е, се гледа оддалеку. Пазарот затвори, а тој доаѓа да купува. Бре, што се не шета по веко. Е. Жено, си дојдов. Си дојдов. Си дојде, велиш, а? Еми, ќе си дојдеш, ќе одиш, знаев дека ќе си дојдеш. И што направи? Така се шеташе, нели? Празни турби си врати. Доцна беше, ти реков. Зјај пазар си правеше таму. А, зјај пазар, зјај пазар. Е, не е зјај пазар. Купив, купив. Купи? Е. Ау? Леле, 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 ова се свеќи. Леле, леле, купил, што купил? Свеќи, ова е кандилце. Кој кандилце ми знам. А ова е фитилче, ова. За кандилцето, е? Тоа не сум знаел. А свеќарот ми го даде без пари. Без пари ти го даде. Многу ти ќарил, да ти кажам. За 5 гроши. А купив и икони. Икони си купил? 5 гроши и овие се. Ау. Е, о, ти си фрлал пари за џабе, праш. О, ти што ќе ти се, ај кажи ми што ќе ти се. Море, ти ништо не си знаела. Како што ќе ми се, овие икони ќе си ја ставам дома. Во одајата, во ќошот ќе ги затачам и ќе им палам свеќи, или кандилце, или борина. Борина. И ќе ни ја вардат куќата од разбојници и од лошотии. А? Не сум чула јас за тие работи. Е, сега знаеш? Вистина ќе ја вардат? Па вистина, мори. Еми, тогаш арно што си ги купил. Тиф, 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 што муабет направија, што муабет направија, светци ги му ја чувале куќата, ај да, му се не види. И тоа се со викање муабетот го направија. Аха, далеку да се слушне. За да ги слушнеме. Големо чудо купиле икони. А и што друго да купи, кога отиде пазарот беше растурен. Абе, што да ти зборувам? Што да ти зборувам, бре? Ја не знам што луѓе ќе беа, бре. Да мисли дека икони ќе му ја чуваат куќата. Ама, ајде, ајде, толку му дал умо. Прост човек. Е, ајде, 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 што чекаш? Ајде, нунковците не чека. Гледа, гледа, на стариот му запалив кандилце, да му се види. Еј, на Света Богородица и запалив. Овој, колкава свеќа, од еден пол. Да имаат бело видело, оти цел ден нема да сме дома, па да им се гледа, да можат да ни ја вардат куќата. Е, ајде, ајде да ојме. Да ни ја вардат куќата? Ајде. Е, ајде, моли. Што чекаш сега? Ајде, идем, идем. Трajne! Е. Чекај, чекај. Еј, чекај да не пукнеш, кај си ги несел клучот? Кој клуч, моли? Клучот да заклучам. Абе, какво заклучување? Нема заклучување, готово. А, каде е клучот, кажи ми ти? А, јас и не знам каде е клучот, бе. Од кога ги купив икониве, јас готово го бателив клучот. Што ќе ми е? Не заклучувам, бе. Што зборуваат? Ми, Свети Никола и Света Богородица ќе ни ја вардат куќата. Знаеш, Кандило им запалив. И окава свеќа. Мислиш ќе може таа работа да не може? Ми двајца се. Ако едниот задрема, другиот ќе варди. Ај, убаво видело им направив со кандилцето и со свеќата. Ајде. Мислиш ќе видат некој ако влезе и оп? Оп, готово, ќе го избркат. Ај, слушај, ајде тргнувај, оти нунковците чекаат. Ајде, врви. Ајде, ајде. Бре, бре, што луѓе ќе беа. Абе, ваков муабет немам слушнато. Ја оставија куќана отклучена за иконите да им ја чувале. Многу си е прост човекот, многу, многу. А и жена му покрај него стана. Не беше таква? Абе, се. Со кого си, таков и ќе станеш. Слушај, па и не е така лошо што остави отклучено. Кај да е, зарно за лошо ќе се најде. Што велиш, бре, мажу? Па велам тоа. Нели оставија куќата отклучена? Па што? Е, па ние ќе ги научиме да не оставаат отворена куќата. Зашто ќе отидеме внатре и ќе им украдеме се. Е, па нека научат еднаш дека икони не чуваат куќа од арами, а? Важи? Само, слушаш, да не ја претераме. Не, па ние нема се да крадеме таму, ќе оставиме по нешто. Ај, ај да одиме, не, не, ќе почекаме да се стемни. Ќе почекаме да се стемни и после ќе влеземе в куќи и ќе украдеме. Слушаш, а да не чекаме да се стемни, а? Да влеземе, та додека се собереме, ќе се стемни. Имаш право. Ај, ај да појдеме веднаш, ако ќе се стемни, ќе изнесеме се надвор, никој да не ни види. Ау, жено, оградени сте, мори. Еј. Леле, леле, нели ти реков, домаќине, да си заклучиме, како си од свет што си прави, да си заклучиме, а то иконите ќе ни ја вардат куќата, ете, ти ја довардија куќата, празна куќа, еј, недоветен човек, еј! Почекај, мори, ти сега. А, мори, мори, мори. А, мори, Богородице, мори, кај ти беа очите, мори? Пред тебе арамиите да ми ја пленат куќата, а ти ич да не икиш да знаеш. Кад ја гледаше, мори, е, сега кога ќе ти опнам тебе 200 во стегарки. Си, што? Чекај, греота, срамота. Зошто? Ич кабаец си нема Богородица, ако сакаш да знаеш. Оти, мори? Дете в раце си има за гледање. А? Може и се извалкало, може го успивала. Како така 300 во стегарки јас ќе ти? 200 на Богородица. Срамота. Ами, добро, ај, Богородица, може би си имала работа, може би детето и се посрало, се извалкало, да го забриши и други работи. Ами, стари он, мори, гледај го каков е, бе. Абе, старче, абе, тебе толкаво кандило ти запали, бе. Чекај. Што? Чекај, стар човек е, не викај по него, може не му се гледа на човекот. Ја, не му се гледа, стар човек е. А мори, знаеш дека секој ден свејки му палам ко главата негова, атер да не ти остане што ти кажав. Ами и пак да не ќе да гледа. Стар е, греота, и не зборувај така. Како греота, мори, тој како стар човек, ич не треба да заспие, туку да гледа, да варди. Зошто сум му палел толкаво кандило? Е, сеа, старче, вака да знаеш, гледај го, гледај го, ко бек застанал. Ич не ќе да знај. Слушај, старче, сеа да појдеш кај арамијата и да ми ги вратиш сите плячки што ми ги плениле. Така, да ми ја наместиш одајава. Како што си беше. Оти жи ми таткова душа и мајкина душа, 300 во стегарки ќе ти удрам. Така да знаеш, немој после да речеш оти не сум ти рекол. Му кажа? Му кажа. Остај го сега тоа. Го остав, остав. Е, утре расправај се ако не и донеси. Аха. А сега да си легнеме, домаќине, оти утрото е поумно од вечерта. Е, арно велиш. Ами, на што ќе легнеме, мори, сега? Ау. Еми, на земја, домаќине. Како си послал, така ќе си легнеме. Арно велиш? Ајде. Ајде. Мажо, спиеш? Не. А? Не спијам. Не можам да заспијам. Некоја јандза ме јаде цело време. Мене не ме јаде. Ме изеде, ме изеде јандза. Ајде, де, ајде, спи. Шо е работа? Ајде, доста зборуваш. Слушај. Ај, ај, заспи се, заспи се. А? Рече нешто? Не реков ништо, ама како петли да слушнав. Ајде, де, петли, рано уште, спи тамо. Ај ти прво заспи. Заспа? Добро. Ај, јас ќе се заспијам сега. Слушај, Арамио, се што си украл од соседот, да станиш и веднаш да му го вратиш. Се да вратиш на свое место, ни плячка да не остани, оти парче по парче ќе те сечам, така да знаеш. Од се најповеќе мразам арами. Сега јас ќе се вратам во иконата, а ти знаеш што треба да правиш. Не, немој, ќе го сторам тоа. А, со неа заедно. Немој, еве сега веднаш. Е, е, стани, моли. Е? На кревет сме? Е. Од каде? Ами, ноќеска галиба некој ни го потклал под нас. Е? Се овде? А? Ми од каде? Стариот. Гледаш ли, мори? Ноќеска се ни вратил. Кому се повали? Знам, мори. Кому се повалив дека ќе му удрам 300 вастегарки, вака во поглед се уплаши и се донел. Ај. Нели сум ти рекол, мори, 100 пати, страв лозје чува. Така е. Ама друг пат ние да си заклучиме, за друго муабет да не арчиме. Арно велиш, покриен задник, мувите не го плукаат.